За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани слушатели и гледачи на Пела, добар ден. Како и секој петок во изминатите 4-5 недели, така и денеска посветуваме внимание по 11 часот на историјата, она прилепска спортска историја, и по втор пат се навраќаме на ракометните настани, оние најзначајните. А за да се подсетиме за тие настани од ракометот, на помош го повикавне како гостин во нашето студио легендарниот ракометар Пеце Локвенец. Тој е во нашето студио. Добар ден и добро ни дојдовте. Добар ден. Прво ви сакам да ви поздравам слушателите и гледачите на Радио Пела. И баш ми е кеф и радосен сум што ме поканивте да гостувам. Локвенец, во една прилика прочитав дека легендарниот фудбалер Драгослав Шекуларец, кој беше тренер на голманите на Црвена Звезда, го праша дали се сеќава на некој голман за неговите квалитети. Му го спомна неговото име и презиме и тој се помисли неколку минути и рече: што ми јас не се сеќавам на него, значи не бил некој голман со некои вредности. Меѓутоа, за вас, која ќе ви видат во градов, па и во пошироко, секојаш велате него Пеце Локвенец, еден од недобрите ракометари на во Тутунски комбинат, во тоа време се викаше клубот. Значи нешто спротивно. Дали се согласувате со ова? Дали... А поминаа 30 повеќе години. Дали се согласувам? Мислам, дали е тоа мерило? После 20 години надвор од ракометот, баш ми се допаѓа тоа да слушам таква работа. Не можам јас да коментирам тоа, пошто не би било реално од моја страна. Ме разбирате, би било субјективно. Не знам, баш се радувам ако е тоа вистина. Не, јас сакам да кажам дали генерално се прифаќа тоа како мерило за секого која ќе го познаат. Сигурно му е мило после 30 години некој да каже е него Пеце Локвенец, и од најстарата генерација, од средната, но веројатно има и од помладава генерација кои слушнале и знаат за таа ракометна генерација во која настапувавте и вие во тој тим. Секако на секого би му било мило ако го кажува во, мислам, во добар контекст, а да не биде за нешто лошо. Ако е за нешто добро, на секого би му било баш пријатно и би му одговарало. Вие настапувавте во периодот која беше уште Федерацијата Југославија, 10-тина години во синорската екипа, колку што гледам овде пред мене книгата, една преубава книга од Миле Талески за прилепскиот ракомет. Значи настапувавте во таа поранешна Југославија, потоа настапувавте во екипата која се натпреуваше во самостојна Македонија, тоа е во 20-тиот век, предходниот, а во 21-виот век па бевте и тренер. Предлагам хронолошки некако да одиме соред. Би започнале со на сезона кога станате прваци во втората Југословенска лига, таа силна лига, и влеговте во првата елитна конкуренција на Југославија. Кај мене стои сезоната 1991-92. Речи си 29-30 години од тогаш. Зоки, би сакал да те поисправам нешто. Јас не сум почнал 10-тина години во Југословенска лига, него сум од 82-ра точно во Југословенска лига. До крајот тоа се негде околу 18 години во Југословенска втора лига. Не, од 82-ра до 92-ра има 10 години. Ама не, ворете, јас до 2000-та. Да, до 92-ра за Југословенска лига, да, се извинувам. Меѓутоа, имало добра екипа, целосно во сите години, и пред мене имаше добра екипа која нон-стоп се бореше за
за Југославенска лига, која беше нешто непоемливо за наши, за наши услови овде, беше голем квалитет и во Европа значеше голем квалитет, а 91-а и 92-а година се случи за ние да успееме да влеземе во прва лига, меѓутоа со сплет на околности кој се распадна Југославија, ние останавме пак без прва лига. Сепак стои во историјата дека бевте прваци и дека го остаривте тој сон дамнешен. Да, испаѓа дека таа екипа по успехо што го постигна, дека е најдобра екипа што била на Тутунски комбинат, пошто претходно, пак нагласувам, имало добри екипи, меѓутоа та, само таа екипа успеа да влезе во, во Прва Југославенска лига. Е, сега тука би спомнал за еден настан во текот на оваа сезона 91-92, на 11 октомври, во истата сезона, вие одигрувате еден значен за мене, а веројатно за спортската јавност исто така, прв меѓународен меч, пријателски, но со силен противник Црвена Звезда, Тутунски комбинат Црвена Звезда во спортската сала Македонија. Тоа е прв меѓународен меч, бидејќи предходно во септември имаше референдум, Македонија се осамостои, затоа се сметаше и меѓународен меч против Црвена Звезда, која беше двократен шампион југословенски и финалист на Купот. Вие победивте таа екипа на Црвена Звезда со 27-25. Ајде да се подсетиме тој меч. Тоа беше утакмица, мислам дека беше пријателска утакмица, пошто Црвена Звезда играше во прва лига, тогаш играше утакмица со Вардар, со Пелистер или со Вардар? Со Вардар во Скопје. И го победи Вардар и дојде да изиграме една утакмица пријателска во Прилеп. Е, победивме Звезда, тој не е еден од поголемите успеси, бидејќи тогаш Звезда беше со еден Перуничич, со Бутулија, со Шкрбич. Со Шкрбич, Перич на голо беше и ние вистина драга победа. Види, ако беше пријателска утакмица, сепак е драга победа. Да, еве да спомнам и составот овде на Тутунски комбинат. Богдановски, Граоровски на голот, значи голмани. Да, голмани. Милен Ешковски, покојниот за жал, постигнал два гола. Вие, Пеце Локвенец, три гола. Пеце Велјановски, еден гол. Страшо Илиевски. Потоа Стојановски, Кире Стојановски. Чурлевски, девет гола. Боро Чурлевски, тој покоен. Орде Илиевски, шест гола. Колески, Јусуфовски, Абдула, пет гола. Потоа Шоковски, Златко Димитровски, еден гол. А тренер Ангел Гулиски. Да. Тоа е таа екипа што се избори за исто за прва лига и која мислам, можеби субјективно мислење дека е сигурно една од подобрите. Да, во салата Македонија имаше многу публика и уживаше во тој ракомет, инаку конечниот резултат 27-25 за Тутунски комбинат. Веројатно Црвена Звезда ретко губеше тогаш и ова беше еден од ретките порази во тоа време на белграѓаните. Да, тие беа изненадени, мислеа дека лесно само ќе се ќе излезе на терен и дека ќе не победа, можеби не подценија малце, бидејќи квалитетот на Звезда беше неспорен. Меѓутоа се докажа дека не треба само да излезеш на терен, него треба и да се бориш, да дадеш се од себе за да победиш, а ние ви кажав пак, ќе ви речам дека тоа не е еден од поголемите успеси, да ја победиш Звезда во тој состав. Еве, барам овдека во книгава резултати, каде што вие настапувавте во таа сезона, значи го освоивте првото место и последниот меч бил во, со Кристал во Заечар. Да. Сте победиле, значи, со убедлива разлика, подсетете се на тој меч, како беше, а беше потребна само победа, само со победа вие бевте први на тој надпревар, беше значајно. Не можам да се подсетам, пошто беше многу одамна, меѓутоа ми се чини дека
дека требаше да победиме на тој надпревар, точно знам дека судији ни беа Драган и Маријан Начевски од Скопје, и дека ми се чини полесно од очекуваното дека победивме во Заечар со Кристал. Значи со многу разлика? Со поголема разлика. Полесно ти бевам од очекувањата. Мислевме дека ќе биде потешко, меѓутоа полесно. Имаше прослава на Врајчење, меѓутоа не дочекавме да играме во таа Југославенска лига, која не беше сон на сите тогашни играчи во нашата екипа. Еве, 1991-92, ракометарите на Тутунски комбинат, конечно прваци на втората Југословенска лига, да. Источна група. Има тука и состав на екипата на Тутунски комбинат, една фотографија заедничка. Еве, пишува Ангеле Гулецки, Абдула Јосуфовски, Миле Нешковски, Илчо Колески, предходно ги кажавме, уште да го спомнеме дека помошник тренер беше Гоце Бозаровски. Доктор Трајче Гешовски исто тука е на сликата. Значи, една генерација каде што претежно бевте од Прилеп, но имаше и засилувања, што вие многу пати имате кажано, дека со тие засилувања пополнете некои места, вие практично обезбедите квалитет за да одите повисок. Да, Зоки, можеше да се случи многу порано Тутунски комбинат да има прволигач. Меѓутоа, не знам поради кои причини, се да не навлегуваме во тоа длабоко, мислам дека со 2-3 појачувања, обратно од Пелистер, кој играше во прва лига, бидејќи Пелистер имаше 5-6 играчи негови, а другите му беа острана, кај нас имаше 7-8 играчи и повеќе, ни треба 2 или 3 играчи за силување, за да влеземе во тоа Југословенска лига. Меѓутоа, од разни причини, мислам и политика на самиот клуб, не се влегуваше во прва лига. Дали имаше некои состаноци помеѓу вас, тренерите, раководството и спонзорот кој во тоа време беше Гигант Тутунски комбинат? Дали имаше некои дискусии, дали да се атакува на првото место, дали да не се атакува, дали да бидете тука каде што сте? Имаше такви дилеми? Имаше дискусии за тоа, меѓутоа никогаш не се завршувало тоа со нас, него се завршувало политиката на клубот таму во комбинатот, кај во раководството во управата на клубот. Не завршувало меѓу играчите да се разговара за тоа. Имало утакмици кај што можело квалификациите што беа во Цетиње, во Црнагора, така ми се чини беа. Тогаш Тутунски бил доста исто јак, добра екипа. А претходната генерација, да, во Даниловград? Да, во Даниловград, заедно со Раковица, со кај што влезе во прва лига. Можело да се влези во прва лига, меѓутоа поради некои, пак ќе речем, други игри, не се влегло. Значи, тоа е реалната ситуација тогаш. Значи, не бил земен во предвид ставот на самите ракометари. Сигурно вие предпоставувам дека многу сакавте да влезете во таа лига и да играте со најпознатите репрезентативци, да, во тоа време, кои беа познати во Европа и во светот. Југославенска лига беше најака во Европа. А со тоа, чим си најак во Европа, си за ракомето најак во светот. Рачунајте, најака лига во светот сега моментално. И на кого не му било драго да игра во таа, и сон да игра во таа лига. На секој би му било сон, ако се прашувавме ние, тогаш ќе било многу подруго, меѓутоа белам пак. Една металопластика, повеќе кратен европски првак. Се, Медвеќа, Колинска, металопластика, Звезда, Пролетер Нафтагаз. Партизан, Пролетер Нафтагаз, Борац Бања Лука. Тоа, мислам, не се знае кој е подобро. Ловцен Цетиње влегуваше, излегуваше. Тука се косовските екипи кои влегуваа, Трепча, Борац, Борац, Урошевац,
тие се екипи кои влегуваа и излегуваа, меѓутоа екипите беа претежно Кулинска, Медвешчак, Звезда, Звезда помалце, Партизан тука исто би го ова Металопластика, Загреб. Борец, Загреб, константно. Што си беа екипи и мислам беше сон на секој да такмичи со тие екипи. Пролетер, Зренјанин да исто. На тој список недостасуваше само Тутунски комбинат. Добро, од Македонија освен Вардар во поновата Пелистер тука. Пелистер беше секако најдобра екипа. Јас кажувам најдобра екипа за Македонија во тоа време беше Пелистер. Во мислам во времето кога додека јас играв. Вардар имаше осцилации, влегуваше, излегуваше исто од прва лига. Меѓутоа Пелистер беше далеку најквалитетен, отко се појача прво со кој ги зеде Божинович Пестиш таму, Вулета, тргна по да, мислам, тргна за да оди напред. И успе, и имаше и голем успех. Таа екипа на Пелистер, секако засилена со многу играчи отстрана, беше навистина супериорна, но се сеќам дека кога играше пријателски натпревар со Тутунски комбинат, вие во втората лига, тие во првата, вие дававте силен отпор секогаш, чинам дека и ги победувавте на тие пријателски натпревари. Зоки тука се работи малце и за инает, некои комшиски. Ние ривалитет? Да, ривалитет. Тука сме големи пријатели. Меѓутоа се работало за ривалитет, за докажување. За после утакмица е поголема, мислам, препокувањето меѓу играчите, мислам, отколку на самата утакмица. После имаш и малце иронија и за фраканци и се. И помеѓу двата града, и помеѓу двата клуба. И двата града, и двата клуба. Инаку ние сме играли, некојаш и поштро, и се, меѓутоа сме големи пријатели. Е, сега да се вратам на оваа сезона, 91-92, овде почитуваниот колега Талески напишал, есента 1991 година беше навистина најуспешна, беше доживан само еден пораз од екипата на Дубочица во Лесковац, и тоа само со еден гол разлика. Дубочица беше еден конкурент за првото место. Дубочица беше конкурент, меѓутоа толку би се чини бевме надмоќни таа година во таа втора лига, што не видов, мислам, квалитетот дојде до израз. Појачани тогаш со Абдула Јосифовски, кој беше по за мене еден одличен играч, Боро и Боро Чудев, и Златко Димитровски, и Златко Димитриовски крилото, со нас заедно имавме многу добра екипа. Многу добра екипа за таа втора лига и лесно поминавме, ми се чини. Значи се спомна овде Дубочица, кој единствен пораз во Лесковац со еден гол разлика, а второ пласиран бил Напредак, Напредак од Крушевац. Од Крушевац. Да. Есента 4 бода помалку од Тутунски комбинат на првото место. Напредак второ место. Така било е во есенската полусезона. Значи, значителна предност 4 бода, во тоа време по 2 бода се освојува за да, победа. Да, по 2 бода со бод на за нерешеното, 4 бода беше рачунајте 3 утакмици треба да изгуби за да излези пред тебе за да стигне. А што беше многу тешко. Потоа првото место овде пишува никој не можеше да им го одземе на Прилепските ракометари, бидејќи беа многу сигурни во секој надпревар со убедливи победи и дома и на гости, и есента и пролетта. Дури си дозволија вика во финишот да загубат неколку надпревари, па да бидат први на крајот. Иако рековме дека беше важно и на крајот делото го краси да победите во Заечар. Да, би кажав дека бевме супериорни таа година, бевме најквалитетни и мислам дека заслужено го освоивме тоа прво место и дека таа екипа можеше да изигра барем неколку години во таа прва Југословенска лига. Меѓутоа се случи тоа што се случи и на сите ќе ни биде жал до крај на живот.
Ево ова да го прокоментираме, овде пишува дека по завршувањето на мечот во Заечар, последното коло, представникот на домечините сакаше прв да им го честита првото место со потенцирајќи дека Тутунски комбинат во оваа сезона бил без конкуренција најдобар и заслужено остана лидер на вторлигашкиот исток. Ова го изјавил представникот на Кристал. Да, добро. Кога имаш квалитети, кога си надмојчен, кога немаш никакви задкулисни игри, секој сака да ти честите и секој ти го признава тоа. За разлика од порано, кога, мислам, предходните години, кога имаше некои екипи со други игри, со некои кои не се ни за разговор, лего е во втори или се места екипи за да отпадна од лигата. А да кажеме за помладиве слушатели и гледачи, дека Кристал Заечар е токму оној клуб кој предходно успеваше да го освојува првото место и да влезе во таа лига. Значи, и пред ова, и во ова сезона беше планиран како еден од конкурентите. Добро, Кристал Заечар имаше секоја година квалитетна екипа која влегуваше во прва лига, се задржуваше или пак отпаѓаше. Мислам, пошто беше многу тешко да се задржиш во таја, е толку беше голем квалитетот во таја прва лига. Меѓутоа, квалитетот на Кристал никогаш не бил спорен, пошто важеше Кристал за како испостава на Металопластика. Пошто многу играчи од Металопластика, меѓу кои Човович, Игнатович, Николич, играја и за Металопластика одредено време, а играја и за Кристал. Или се враќаја во Металопластика од Кристал за напомош, нешто ако му треба. Значи, и два братски клуба. Како функционира, како работа меѓу се, меѓу тоа имаше некоја близина, близкост меѓу тие клубови и пошто многу играч од Металопластика играа за исто за Кристал. Еве, интересно е за мене што напишал Стојан Петковски, председател на клубот во тоа време и представник на Тутунскиот комбинат, на ракометниот клуб, во протоколот. Напишал: ова ми е еден од најсетните денови во животот. Конечно, по 15 години успеавме да бидеме првци во второлигашката конкуренција. Ова требаше да го направиме многу порано. Исто како вие предходно што спомнате. Сега, кога ќе ми текне на тоја времена, мислам дека никој не бил од нас порадосен да се случеше тоа пред некоја година. Никој. И че ни беше врв на една на кариерата, на многу играчи од тогашната екипа. По некоја случајност се тоа се пролонгира до моментот кога се распадна Југославија. Да. Не во вистинско време. Не во вистинско, да. Еве, Заечар, Тутунски комбинат, 23-29 конечниот резултат, значи 6 гола разлика. 6 гола разлика, да. Не беше тешка утакмицата, не беше тешка. Вот, да ја гледаш после сека утакмица која ќе ја победиш, не е толку тешка, меѓутоа дори играч не е баш седно тогаш. Треба да го надиграш противнику, па да дојдиш до тој резултат. И еве конечната табела. Тутунски комбинат 44 на прво место, Дубочица втора со 42, два помалку. Да. Трета Јагодина со 40, четврти Напредак од Крушевац со 36. Значи тој 8 бода помалку од Тутунски. Дубочица останала тука зад Тутунски комбинат како конкурент. Дубочица имаше во Југославија, постојано имаше добра екипа исто, која играше во прва Југославенска, многу години во прва Југославенска екипа, во прва Југославенска лига, со неколку години отпаѓаше во втора Југославенска, па се враќаше пак во прва Југославенска. Дубочица имала и добри играчи. Добри и квалитетни играчи Дубочица имало стално, постојано. И константно се работеше исто
како Железничар, Ниш, Дубочица, тој регион стално беа тие екипи беа постојано во прва лига тука. Значи, имавте екипи кои лесно не можеше да се совладаат туку само со квалитет. И моравте на секој натпревар да дадете максимум. На некои екипи, не некои, него од таа втора Југословенска, ако немаш квалитет, тешко се победуваше било каде. Имаше една поговорка во Југославија, малце сега, кога ја кажем духовита, секоја екипа во втора Југословенска лига викаше, ако победиш во Прилеп, 50 или 60% си во прва лига. Пошто Прилеп го влажеше како еден од најтешките терени за победување во втора лига. Заради силата на Тутунски комбинат, ама предпоставам дека и поради полната сала која ја поддржуваше. Целостно и во Македонија салата и во универзалната сала. Тука играчите кога ќе влезе на терен даваа се од себе, било кој, било со кого да играш, дали не важело името, дали е Звезда, дали е не знам Партизан, дали е Дубочица, никогаш не игра улога, него влегуваш на терен и даваш се од себе. Играш со срце. А голема поддршка имавме од публиката која доаѓаше по пола сат или сат предвреме и исполнуваше салата. И не можеш да не сакаш да се бориш или да не дадеш се од себе. Само заради таа публика и заради секој тука во салата. Како беше чувството, подсетете се, истрчувате од соблекувална да се загревате, тоа е значи 30-40 минути пред почетокот и цела стала станува на нозе. Зоки, кое е чувството, влегуваш со турбицата в сала, да одиш со облекувална и ја гледаш салата полна. Замисли сега какво е то чувство. Ти одиш на утакмица, салата е полна. А замисли кога ќе излегуваш од... Тоа е еден вриеш. Од облекувална. Сега во овие моменти кога ќе ми текни, знаеш како се јавува некоја... Носталгија. Дури, знаеш, кога ќе текни некоја, дури и солзи течеле. Од нервоза, од нешто ако не можеш да постигнеш, се со цел да се успее. Тоа го зна и машката екипа, а и женската екипа на Тутунски комбинат како било. Бидејќи немало поделби, и машката и женската екипа биле поддржувани целосно од навивачите. Јас се сеќам често пати, се навеќам на тие сцени во спортската сала Македонија, бидејќи универзалната сала беше наменета за складирање на тутун во интерес на комбинатот кој ве финансираше и вие, бидејќи Прилеп, беше единствен со две сали и тоа овозможуваше да играте и во салата Македонија која беше уште поголема и се сеќам на минус 15 степени кога се сомневавме некогаш дали ќе дојде публиката, мраз, студ, значи во зима, и одиме 2 часа пред почетокот, не може да се најде место не за седење, не за стоење, не може и да се види од толку народ. Вие тоа сигурно го чувствувате како инспирација ваша. Не само како инспирација, то не можам сега да си го објаснам, мислам, од денешен аспект, кога утакмиците како сега што се игра и јас се смем сега, барем родителите и роднините да му дојдат на утакмица, че има повеќе публика, отколку што има сега публика, не можам да сватам како можело толку љубов да се има спрема ракомето и како може да биде некој спорт толку да го влечи човекот на Лосало. Тоа што се случуваше, ние имавме, прво да кажам дека имавме најдобри услови, мисле чини во Југославија, од сите екипи. Тоа
никако не можеме на никого да му префрлиме, имавме најдобри услови, трениравме колку сакавме, трениравме кога сакавме. Финансиите тие што беа, мислам беа давани, немаше никакво кратење, не беа големи, меѓутоа беа доволни за еден млад човек. И салата ја чувствувавме како дом. Кога се префрливме во сала Македонија, ни беше како прво, дури се навикнавме како гостински терен некако, чудно, меѓутоа со самата публика, која мислевме дека нема да се префрли со нас, кога таа се префрли со нас, пак почнавме да функционираме како да сме пак како дом. Ако ме разбират. Тоа е нешто, не знам, несвојствено. Не можам да го објаснам, пошто пак велам, како сега што било, сега е сепак потешко. Потешко е да се работи, потешко е да се постигне успех, во смисла младите не се толку заинтересирани, нема толков интерес, имаат други обавези, си нашле други обавези, се најдува во друг живот некој, претежно се остварува материјалното, тогаш не играло толкова улога, ама пак не знам, животот бил подруг. Ако можам да забележам во однос на публиката, тогаш немаше навивачки групи и салите беа полни, и универзалната, и салата Македонија, не полни, преполни. Сега има навивачки групи, но салите се празни. Да кажам, не само во ова време на пандемијава, туку и предходно. Да. Прво, на почеток на мојата кариера, целата сала беше навивачка група. Целата. Од најмалио до најстарио беше навивачка група. Немаше определена навивачка група. Потоа се појави и навивачките групи, кои секоја чест ни помогнале многу, не поддржувале. Меѓутоа, претежно ракомето во Прилеп беше во ракомето се навиваше цела сала. Цела сала. А сега има навивачката група поддржува, меѓутоа нема останата публика што поддржува, што гледа, што гледа, нема, отсуствува. Во тоа е проблем. Сега да се навртам пак хронолошки, вие го освоивте првото место, рековме се распадна таа федерација и сега се осамостои Македонија, 92-та година се оформи таа прва, подоцна наречена Суперлига и денес така се вика. Играте во таа најсилна конкуренција на Македонија, но во меѓувреме, додека во тој преоден период, во летото, се одигрува сепак плейоф за прв државен првак на Македонија, каде што учествува и Тутунски комбинат. Значи, играте со Пелистер, кој предходно беше прволигаш и Словенски. Дали се подсетувате дека го победивте Пелистер и го елиминиравте во полуфиналето? Еве да ве подсетам, Пелистер, Тутунски комбинат 23-22, но овој надпрер беше прекинат во 57-та минута, значи тоа е 3 минути пред завршувањето. По вина на судиите, пишува овде, немам образложение, најверојатно има во книгава некаде, но не е битно. Повторен надпрер, Тутунски комбинат, односно реваншот, Тутунски комбинат, Пелистер 23-21, два разлика за Тутунски комбинат, го победувате прволигашот. А повторениот надпрвар Пелистер Тутунски комбинат 33-34 по продолжение и седмерци. Значи два пати го победувате Пелистер и во Прилеп и во Битола. За кислено ти кажам, имам многу време, не можам целосно се сетам на тој надпрвар, меѓутоа знам дека со самостувањето на Македонија и со од почна екипите сериозно да ги свајча некој, мислам, повеќе од екипите сериозно да ги свајча работите и почна да се појачува доста, се со цел за да има поголем успех и за да излезе во Европа. Се чекаше за да се излезе во Европа и на секој му беше кеф што побрзо да излезе во Европа. Заради тоа почна да ги засилува екипите и да се бора
се повеќе. Ќе ве подсетам, сигурно ќе се подсетите, во финалето на овој прв плейоф, но плейоф не е по основа на своје државно првенство, туку по основа на пласманите од Јгословенските лиги. Јгословенските, да. Во финалето, Тутунски комбинат се сеќава со Вардар. Имаше еден инцидент тежок во Скопје, не се сеќам кои играчи беа учесници, кога се имаше некој прекин, па повреден беше Илчо Колески. Сигурно се сеќавате на тој настан во Скопје, во Кале? Да, се сеќавам на тој настан точно како да беше вчера, пошто имаше... Значи, тој период е да. Меѓу период? Да, имаше прекин на утакмицата, кога Зоран Виларов, кој предходно беше соиграч, соиграч, го удри Ирчо Колески и настане на бркотница. Сега не сакам да кажувам кој чувствуваше, меѓутоа јас уште во автобусо бев разбрав кога се враќавме дека сум казнет на таа утакмица, а воопшто не учествував. Во Весник се јави Аце Станковски, демонтираше дека јас воопшто, мислам, кажа дека воопшто не сум учествувал во расправијата во Тепачката, а зошто сум казнет, мислам, поради некои, не знам, може би поранешни работи. Еве, пишува во 59-та минута прекинат на прв, значи, уште една минута до крајот. Но да се вратиме предходно, Вардар и тој беше член на првата лига таа сезона, предходната, да. Но вие успеавте пред овој инцидент да го совладате и Вардар, значи двата југословенски провлигаши ги совладувате. Еве, јас имам некои прибелешки од тој меч. Тутунски комбинат Вардар Скопје на 11 јули 1992, значи во летото. 27-25, полувреме 14-11. Финале на плейоф за прв државен првак на самостојна Македонија. Во универзалната сала, преполна сала, над 2000 гледачи. За Тутунски комбинат Богдановски, Димовски, Граоровски, значи тројца голмани, да. Миле Нешковски, Пеце Локвенец, вие постигнувате 7 гола на овој меч, Кире Стојановски 2, Боро Чурлевски 6, Орде Илиовски 4, Колески, Кристијан Илиевски 7, Шоковски, Страшо Илиевски, тренер Ангеле Гулевски. Исто го имам составот и на Вардар, Царчев, Петковски и Брестовац голмани. Тоеш Брестовац, најверојатно трет голман млад. Да. Емил Стојановски 2 гола, Георгиев, Живко Стојановски, чиј нам беше пикер, 2 гола, Пучурица, Николовски 2 гола, Пучурица 2 гола, Хайрединович, Виларов 7 гола во универзалната сала, Георгиевски 1 гол и Аце Станковски крилото 9 гола. Тренер Ванчо Јовановски, а суделе Начевски Маријан од Скопје и Клинкаров од Велес. Сигурно ќе се сетите и на овој меч. Да. Тоа... Вие дадовте 7 гола, значи еден од најефикасните на мечот. Како што ви кажа, екипата беше квалитетна таа година и можевме лесно да бидеме првци, меѓутоа се случија тие прејаска нагласи, имаше некои задкулисни игри, кога и да бидиш и подобар, не можеше да успееш. Имаше преку суди, преку ракометна федерација, притисок, не знам, се случи таа, тој немил инцидент во Скопје, кој беше предизвикан од нивни играч, а сепак, мисли, чини дека подебелио крај, ние го извлековме. Да, и регистриран со 10-0, со 10-0, да, да. Добро, помина сето тоа и наред беше првото државно првенство. Но вие, квалитетот го покажавте и во првото државно првенство, бидејќи бевте први финалисти за се боревте за таа прва титула државен првак. Во финалето игравте со Пелистер. Кога спомнавме и салата кога се запали, зборуваме за тој период.
Значи 93-та година. Добро, да се задржавме екипата таа година и се, мислам, се изборивме за тоа финале. Беше успех, но меѓутоа не пратеа, на крајо не пратеа некои малери. Се случи таа година да играме финале, меѓутоа во Прилеп се запали салата, како што знаете се запали салата. Меѓутоа голема среќа беше што никој не погине или не се случи нешто лошо. Еве една фотографија од тој меч. Тука е тренерот Гоце Бозаровски, уште лекарот Трајче Гешовски, Боро Шоковски, Димитар Богдановски, Илчо Колески, Ангеле Гулески како тренер. Веројатно и Златко Димитровски тука да, настапуваше. Орде Илиевски, Биле Нешковски, Јован Милевски, Пеце Локвенец, еве вие сте тука, Ѓорѓи Кироваков, овде е спомнат, дека е еден од помладите во тоа време, да. Кристијан Илиевски, Страшо Илиевски, Кире Стојановски и Тони Димовски голманот. Значи овде сите сте на фотографијата, ми се чини дека ова е токму мечот на кој подоцна се запали салата, кога игравте реванш со Пелистер. Да, пак велам, кога се запали салата, а потоа, пошто изгоре салата, кога се обнови салата, пак го доигравме како свечено пуштење на салата, која за жал никогаш не профункционира. А се случи доигрување? Да, се случи формално доигрување на тој натпревар. Тоа отприка по десетине години, мислам, дека беше. Точно, не знам точно, и судите, Марјан и Драган Начески беа, играчите беа, сите, меѓутоа, салата беше преполна, атмосферата беше преубава, меѓутоа, за жал, салата никогаш не профункционира како што треба. Инаку, по тој надпревар, вие одигравте, го преигравте тој надпревар што беше прекинат, официјално го преигравте во Унезалната сала и го победивте Пелистер. Изедначивте еден спрема еден и одлучуваше потоа вториот надпревар во Битола. Во Битола, да, кој го загубивме и Пелистер стана првак. Но да кажеме дека тогаш беше доживување голем настан кога се играше за титулата. Вршеше пренос македонската телевизија на сите тие надпревари, имаше голем публицитет, јавноста се интересираше за тој дуел. Целосно македонската јавност бе се заинтересирана тогаш за како за спортот воопшто, така и за ракомето. Македонската телевизија вршеше пренос од најинтересните надпревари. Имаше доста интерес кај публиката, салата беше во Прилеп преполна нонстоп, како што кажавме, а и беше доста голем интерес, би кажав, за да прво за да се излези во Европа, пошто почна нешто што ни беше до тогаш непоимливо во Југословенска лига, ни дојде толку близко за да излезиме во Европа, за да такмичиме во Европа, веќе во некој од куповите. И вие со самото тоа што се пласиравте на второто место, да, во тоа финале? Во ЕХФ. Такмичевме во ЕХФ. Дали е таа година, зоки да ме подсетиш, дали е таа година кога игравме со словенците? Да, прв противник и прв меѓународен настап со Андор Јадран од Словенија. Да, од Словенија. Од Козина, од Словенија. Од Козина, да. Ми се чини дека нашето неискуство во тие меѓународни надпревари не кошташе од паѓање. Уште во првиот круг од словенската екипа, која не беше многу поквалитетна од нас, ми се чини воопшто не беше ни поквалитетна, меѓутоа, поради некое неискуство, отпаднавме. Еве, овде гледам дека има и состави на овој надпревар. Значи, и тек на резултатот, Тутунски комбинат водеше 20-16 во еден момент, значи 4 разлика, да. Но сепак на крајот беше само еден гол разлика. Еден гол разлика заврши, да, Прилеп.
овде не го гледам конечниот резултат, меѓутоа мислам дека беше 21 спрема 20. Да, еден гол разлика, 22 спрема 21 сепак. 22 спрема 21. Значи, овде во извештајот се подсетуваме, јас бев присутен на тој меч, каже што вие одлично одигравте, водевте и 4 разлика, но на крајот, ете, најверојатно поради тоа неискуство, мораме да кажеме дека ние бевме многу возбудени во тој момент, бидејќи што значи првпат клуб од Прилеп да излезе на меѓународна сцена, на европска сцена. Кажав Зоки дека во Југославија нешто што било непоемливо за наши услови, наеднаш ти станува достапно и сиво веќе во таа Европа и сега во еден момент подлегнуваш на атмосферата поради некој притисок, поради неискуство, пак ќе речам, и од една сигурна утакмица ние ја донесовме на еден разлика, кој на крајот се покаже дека не ни е воопшто доволен во Словенија на втората утакмица за да помине. Еве пишува, значи, тренерски тандем Крстен Доновски со Гоце Бозаровски. Крстен Доновски, тој беше од Охрид. Крстен од Охрид, од Охрид. Да, татко му на Горан Андоновски. Горан Андоновски, да. А за екипава на Тутунски, Богдановски, Нешковски, кој постигна 4 гола, Локвенец 2 гола, Андоновски, значи Горан Андоновски, да, 1 гол, Скире Стојановски, Николовски, Орделиевски 3 гола, Колески 3, Страшо Илиевски 8 гола, тој беше најефикасен, Пашоковски, Димитровски, Златко 1 гол и голманот Димовски, Тони Димовски. Еве и за противничката екипа има состав, може би не се толку познати имињата, но го паметам презимето Крт на голманот, кој доста добро одбрани на тој меч. Еден корпулентен голман. Корпулентен голман, кој подоцна разбравме дека одбрани овде предобро, меѓутоа разбравме дека немал никогаш толку одбрани, доколку овде во Прилеп ше одбрани. И не беше малце интересно. Овде се покаже како одличен голман, а потоа се види дека не е толку добар, некој имаш, јате, имаше некој ден. Потоа потувавте на реваншот, изгубивте 4 разлика. 4 разлика и отпаднавме од во прво коло од купот на ЕХФ. И заврши нашето патување во Европа. Брзо. Но сепак се одбележа тоа едно, да, дебитански настап по Европа, многу значаен за потоа за Прилепскиот ракомет да има свој развој, да има еден поттик за понатаму да доди во нагорна линија. Да, да. Тука предлагам да направиме една пауза, музичка номера, највеќе веројатно ќе оди подготвена, па потоа ќе продолжиме и со завршувањето на вашата кариера и со вашата тренерска кариера. Важи се. Sobe 23.
Разгледуваме се оно што беше ваша кариера, тешко е да се одлучиме кој надпревар да ги излечеме, како најуспешни бидејќи се многу. Еве се подсетивме на тие надпревари со Пелистер, со Вардар, која беа во Прилеп, која беа во Битола, која беа во Скопје, имаше и некои немили сцени, но мислам дека и тие ќе се заборадат, се памти она најдоброто, а мислам дека најдоброто сепак е амбиентот, секогаш пред полни сали. И така имавте на богата кариера во тој период од поранешна Југославија, имавте исто така и богата кариера во самостојна Македонија. Тука споменавме и првиот излез во Европа со Андор Јадран предходно, каде што можеме да се пласираме понатаму, но на искуството си го направили своето. Дома победивме, таму изгубивме во Словенија, но продолжи кариерата. Чинам дека до крајот на 20-тиот век вие бевте првотимец на Тутунски комбинат и тука останавте. Ајде да ме подсетите за тие последни сезони. Игравте до 30 и некоја година возраст. Јас играв до 36 години возраст. Имам само од Тутунски комбинат имам заминато само во одреден период од 6 месеци кога дојде смена на управата и се појавија некои нови ликови во управата кои мислеа дека со постарите играчи не му се потребни и ме ослободија. Тогаш 6 месеци ја замина во Тиквеш во Кавадарци. Тогаш првпат заминав од Прилеп и првпат и последен пат од Прилеп тогаш за ракомето заминав. Во Кавадарци, искрено да кажам, ми беше предобро. Меѓутоа, по некоја случајност, се вративме по 6 месеци во Тутунски, пошто се случуваше дека Тутунски можеше да отпадне од Првата Македонска лига. Пошто беа заминати и Страшо Илиевски, и Орди Илиевски беше заминат, тие беа во тогаш во Јафа мишчини во Ресен. Пошто не ослободија, секој си замина кај што мислеше дека му е подобро и дојде во ситуација, па после се враќавме назад за што можеме да, колку можеме да спасиме за да собствени во таа Прва Македонска лига. И тоа ми е единствено кога сум заминал од Тутунски комбинат. И крајот како беше на кариерата? Крајот на кариерата беше со... Околу 2000-та година? Околу 2000-та година со, мислам, не сакам ни да се подсеќам на таа утакмица повеќе, пошто утакмицата беше со Вардар, која е утакмица која никој не сакаше да ја суди, а на крајот се јавија Драган и Маријан на чески. И се случи едно непосакувано сценарио од никого во кој бевме замешани со притисок сите, а меѓутоа ние не бевме воопшто криви за нешто што се случи во салата. Не сакам ни да го споменувам тоа, не бевме воопшто, прв пат го кажувам тоа, не бевме воопшто криви, него што се случуваше, кој зад кулисни игри си играја за таа утакмица и што се случуваше, никој не знае, меѓутоа се случи таков несакан инцидент во кој недебелиот крај го излече Драган на чески. Имав и јас голем притисок после од
мислам целосно од, и од Маријан и од Драган, некој притисок таму претлично од Маријан, меѓутоа на крајот сега сме пријатели и со Драган и со Маријан, се увиде дека се, се увиде дека воопшто ние не бевме во таа игра што се случуваше. Воопшто не бевме, него некој беа тие повисоки игри таму на повисоко основа што ние не бевме ни немавме ни поје. И се случи, пак ти велам, што нешто што никогаш не било помислено. Добро, сепак ако се случи крајот, се случи на 36 години, значи една богата кариера, па вака да ги сумираме впечатоците, за вас сите беа убедени дека сте најборбениот играч во клубот, кој никогаш не се предава и против никого нема респект на теренот. Дали така се чувствувате вие? Зоки, не можам и сватам денешните играчи. Инако игравте на бековска позиција? Да, на среден или бек или среден. Е, сега вака ви кажам, една моје мислење. Денешните играчи никако не можам и сватам, која доаѓа некоја екипа овде да игра, тие уште не почнати било која екипа да е. Било која екипа. Тие уште не почнати, тие се радува да изгубат 10 разлика. Не сватливо ми е. Тогаш не такмиче ако не си, ако не си способен. Не може да сватам успех е, млади сне, вакви сне. Кај нас има една погрешна теза во Македонија, што сега може би се менува полека, дека, мислам пак, не е толку, ама дека до 26 години ти си млад играч. До 26 години, и тоа ни се провлекува и во репрезентација, а од 26 години натаки си веќе ветеран. Е, кога е тоа оптимална возраст, кај нас не постои. Пошто до 26 вика, млад си уште имаше време, а од 26 натаки, и сега, јас важев за борбен играч, важев. Јас сум бил борбен играч, пошто, ама сум бил и надвор, и дома. Немало разлика? Немало разлика, пошто, мислам, тоа е моје мислење. Јас си го осеќам тоа. Пошто не ме е засегало многу дали јас се смеев, порано се смеев, сум удирал, ме удирали. Меѓутоа јас имам толку пријатели, 99% ми се сега пријатели. И комуницираме, и се сретнуваме, и се. Сум играл за да победам, а не да го, некого да го сакатам или не знам. Во спортската борба? Во спортската борба, тоа е дозволено. Не можам јас да сватам се, некој влегува на терен и сега само јас таму ги велам алиби играч. Ваму не, ова не. Значи, формулата е, ако влегуваш во теренот, влези за да победиш. Ако веќе такмичам, влегувам за да победам. Ако не знам, ако мислам дека нема да победам, тогаш нема ни да влезам да такмичам. Не знам која би била целта на смислата на тоа ако не сакаш да, ако немаш цел да победиш. Ме разбирате? Јас ако излезам негде да пешачам, одам да пешачам, а не да седнам под сенка и да седам. Ако одам да работам, да сработам, а не општо целосно, не знам да децата како менталитет има и како што сака. Сака некој да му дај, мислам да му поклони или Локвенец, ја прелистувам оваа преубава книга од Миле Талески, гледам и на посебно место има за вас издвоено, каде што пишува Пеце Локвенец, од дете беше познат како сестран спортист. Што значува, вие ги сакавте вака, и другите спортови? Почнав такмичев прво во шах. Шах во металец. Во металец. Имаше тогаш регионални лиги во Металици, бев на младинско првенство, после се префрлив одев едно време и на во младинско првенство? Младинско на Македонија. Не, многу е голем успех, ама бев на во Охрид на такмичење. После се префрлив на малце на кош, мислам на фудбал, па на кошарка. Кошарка такмиче во Гоце Делчев тренирав. Е повредив ногата и јас на 18 години појдов на ракомет веќе. Играв неколку утакмици за младенци и
од последно ме префрли Ангели Гулевски, ме презеде во прва екипа. Толку ми е тренирањето во младинци, неколку такмици во младинци. Практично и како да не бевте. Да, во младинците. Да. Од кошарка се префрлив на раков. Мене ми е чудно како еден ракометар толку борбен даваше се од себе со така физичка подготвеност да играл шах. А добро, тоа го кажувам јас уште како во средно. Како би можеле вие таму да ја потрошите енергијата во шахот? Немаше, пак велам, немаше каде да се троши енергијата. Бараш себе си во многу работи. А сега децата се најдува во претежно, со честни исклучоци, се најдува во компјутер, на телефон, во тие работи. Ево тоа е разликата, зоки, меѓу тие генерации овдешни и сегашните генерации, мисли чинат. Значи физичка неактивност. Меѓу другото и тоа. Еве, пишува овдека, беше квалитетен коментар за кого немаше никакви тајни. Важеше за еден од најборбените ракометари на ракометниот клуб Плутонски комбинат, па често се бореше и со потешки повреди кои од теренот го изфрлаа подолг период. За ова што можете да ни кажете? Подолшки, едно најтешки повреди зоки ми се случи со утакмица со Кристал, кога мислам чини бе во југословенско време, па. Да, во југословенска лига со утакмица со Кристал која беше една од подобрите екипи, пак ќе нагласам, меѓутоа важеше една од поштрите екипи. Не груби, него поштрите екипи. Еден, не знам дали сега, намерно, не можам никога да обвинувам, никогаш не сме стапили во контакт, се немаме видено. Дакич од Кристал има еден старт на кој, по кој јас кршам раката. Двете коски ми се... Тешка повреда. Тешка повреда, двете коски ми излегува на дворешен прелом, кој едно 6 месеци отсутствувам од ова, од тренирање, од тренинг, се враќам на тренинг со гипс на рацете. Не можам да замислам вие да се предавате, не се предавате. Не, се вратив на тренинг со гипс на раката. Ова е еден пример. Ставаше. Како не треба да еден спортист да не се предава еден човек во животот? Ангели не ме оставаше, Гулевски Ангели не ме оставаше да тренирам, пошто со гипсо неколку пати се случи некој да подчупнам, не ме оставаше, не може да издржам да седам. Откако ги извадов гипсо, плочките воопшто не ми се изваени од раката, си стоа во раката, се такмичам со стегач некој, за колку да ми биде стабилна раката. Меѓутоа не беше се исто, пошто после таква повреда не е исто и да почнуваш пак од почеток. Добро, овде пишува дека подоцна се посветивте на позавршувањето на играчката, на тренерската кариера, тренерската работа. Ајде, нешто накратко за тренерската работа. Вие бевте прво тренер на младинците, а потоа и на женската екипа. Од кога престанав истата година, од кога престанав да со ракомет, после утакмица со Вардар, станав тренер на младинците. Со младинците можам да се пофалам дека 2 години игравме финале на Македонија. Едната година бевме првци, едната бевме изгубивме во финале на пенали од Пелистер. Кои играчи подоцна излегува како добри? Тука излегува е вака, Трајковски Гомоно, Пеце Трајковски, тука беа... Тој брани? Трајковски, да, во Евро Фарбчо е. Многу квалитетен Гомоно. Да. Дарко Стојановски, Пеце Джорджиовски, уште играва во, да, во Кавадарци. Излегува Бобан, што бранеше овде голман. Сега некој ќе заборавам, нека ме извина, Лашко Малио беше. Значи имаше плодове од вашата работа, од вашиот труд? Да, пошто ви кажувам, константно се работеше со младинците и излегувае. Ако постои една непишена работа, дека од една генерација, ако излези еден или двајца ракометари, то ти е премија. Ако излеза фаза, то ти е веќе
голема работа, премногу голема работа, пошто не е ова, прави мујбет за сериозни играчи, а не за играчи... Што го набиле просекот. Да, да, а не за само како играчи да се смета. Подоцна во женската екипа на Тутунски комбинат, излегувате и со таа екипа на меѓународна сцена? Добро, со екипата, со женската екипа, јас која ја презедов, тогаш и Тутунски комбинат вложуваше во екипите. Начело беше Диме Момировски, кој можеме да му заблагодариме за тога што шо вложуваше за што се заложи за екипите. Женската екипа беше појачена со неколку играчици и многу лесно дојдовме до второ место. Излеговме во Европа. Две години бевме второпласирани, игравме и во финале на куп. Тогаш беше непрекосновен Ѓорче Петров со Индира, со Бујанова, со целосно интернационалките, што беа европски прваки. Тоа може да се похвалам дека едно полувреме во Прилеп ги добијав едно полувреме. Губевме негде 6 разлика, на крајот заврши 5 или 4 разлика. Не е мерило, ама е сепак интересно. Исто, велам. Киселјева, Бујанова, Кастратович, Нацева, целост. И тука завршувате и тренерската кариера. Која година беше отприлика тоа? Зоки не е завршив тука, поеднаш бев две години на првата екипа. Едната година бев. Останавме, втората година веќе почна да финансите се намалија, играчи си заминаја од екипата. Мислите на машката екипа? На машката, прва да. Екипа се преферлија и после во таа, која година беше точно наважен се сетам, се случи намалување на буџето и заминување на играчи. Дојдовме на младинците за такмича во таа Суперлига и се случи отпаѓање на. Тоа е еден од најтешките периоди, најтешкиот период на клубот. Да, да, пошто се изгуби финансирањето, немаше толку голем интерес, падна интересот за ракомето и се случи тоа што се случи. Ако немаш финансиер, ако немаш човек, луѓе што стоат зад тебе, тогаш екипата колку да е добра, таа не може да оди напред. И дојдовме до крајот на нашиот разговор, односно ние можеме да разговараме до бескрај, но ограничено е времето, терминот на овој медиум. Па сега моментално дали сте посветени на нешто од областта на спортот? Зоке, единствено од областта на спортот што практикуваме пешачење. Открив дека шетање по планини пешачењето по планини ме исполнува толку многу во ова време, сега не време. Открив една многу убава работа дека се опушташ, дека целосно ме исполнува и скоро секојдневно го практикувам. Евентуално сам или пое двајца. Повеќе не. На кои места најчесто одите? Трескавец, Томов дом, Свети Ѓорѓија. Значи чист воздух, кислород. Да, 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 да. Горе над езеро Маркочешма, околу езеро. Во неделата колку пати одите? Во неделата некој се случива и по 5 пати. Значи многу често. Тоа само сега пролет, лето или и во зима? Не, и во зима. И во зима. Значи не ви пречи временската состојба? Само дожд да не врни, да не паѓа, тогаш малце потешко е, инаку снег, ако има, не е толку. Е, сега во кој беше снего, не може горе во на Трескавец да суди, пошто разгазување, терено не е добар, ризико е поголем. А следите ракомет? Барем на телевизија? Ракомет многу малце.
многу малци и не гледам, се, тоа е моје мислење, не гледам целта на такмичење во ракомет на било кој спорт сега, без публика и без целосно. Мислам, не гледам, а и сакам да, мислам, колку да сакам да гледам, нечам да се нервирам, пошто ако игра екипа, што ја сакам, што најбам, не ми представува злоуство, него нервоза. А сакам да гледам само две екипи кои што се неутрални, што сакам да гледам само нешто квалитет, а да не бидам пристрасен. Да не бидете оптоварен со ништо резултат. Со резултат, да. Сакам да гледам само бајња, некоја нечем да бидам оптоварен. Ако сум определен за една екипа, кажувам искрено, не ми представува задоволство, него нервоза. А пошто ми представува за нервоза, не сакам ни да се нервирам. Локвинец, ви благодарам за присуството во вас студио и да се видиме во друга прилика. Зоки, баш ми беше мило што ме покани и ме подсети на многу работи кои се да извиниш некој и публиката да извини некои работи веќе во 30 години бледне, колку да се трудиш, колку да ги памтиш некои работи како не, запишани несто во... Не е ништо може. Страшно, се случува и да се заборави нешто и понатаму ќе се посетуваме, сигурно ќе има и други прилики да продолжиме оваа книга од 500 страници, пак да ја прелистуваме за ракометот. Да, има е тука и така други кои заслужува да бидат повикани исто, и тие ќе си кажа некои работи ќе се сета, мислам, сето ќе биде исполнето. Поздрав и се најдобро. Фала, Зоки.